Јавната дискусија по платформата за 10-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Југославија и по нацртите на сојузниот и републичкиот устав практично започна. Некои општествено-политички организации веќе донесоа свои програми за активност. Друга Станоевски, дали ви сакале да ни кажете какво ќе биде учеството на младинската организација во дебатата по овие мощне важни документи? Фазата на програмирање и договарање за водење и организирање на јавната дискусија мислам дека започна. Правата јавна дискусија веќе се чувствува во многу средини. Тоа го возможи јасното определување за јавната дискусија по нацрт уставот на СФРЈ и нацрт на уставот на СРМ и во исто време започнувањето на јавната дискусија по платформата за 10-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Југославија и очекуваната јавна дискусија која ќе започне со предлагањето на документите на платформата за 6-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Македонија. Овој период за младите и Сојузот на младината е и период на подготовка за предстојниот конгрес на младата генерација, за што веќе отпочна и јавна дискусија по некои од документите. По исто време се работи веќе интензивно и на подготовка на останатите документи, кои што се необходни за одржувањето на конгресот, кој треба да се одржи кон крајот на ова и почетокот на наредната година. Овој период за нас е на свој начин карактеристичен и по тоа што е исполнет со остварување на бројни задачи кои што стојат пред Сојузот на младината и младата генерација, што се настојува да се оствари преку еден конкретен пристап и конкретно ангажирање. Без сомнение, организирањето на јавната дискусија по нацрт на уставот на СФРЈ и СРМ, како и платформата за 10-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Југославија, добива приоритет во целината на активностите кои што сега се водат, за да можат пред се да се остварат поставените цели. И ние во Сојузот на младината веќе донесовме програма за организирање и водење на јавната дискусија. При донесувањето на програмата посебно заклучив дека е необходно во јавната дискусија со оглед на условите, можностите и времето, јавната дискусија да биде што е можно подобро организирана таму каде младите во овој период на време се наоѓаат. Второ, заклучивме дискусијата да биде широка и масовна, да се води пред се меѓу младите во работните организации, местните организации, во гради на село, во младинските одмаралишта, во училиштата со отпочнување на нивната работа, на факултетите и тематски да биде застапена во сите форми на марксистичко и вкупното идејно политичко способување на младата генерација. Трето, организатори на јавната дискусија се сите организации на Сојузна младина, нивните раководства и форуми. Но при тоа јасно е определувањето дека во јавната дискусија мора да се настојува да се активностите координираат со другите општествено-политички организации, пред се со Социјалистичкиот сојуз, со цел да јавната дискусија се води заеднички таму каде што е тоа можно, но воедно таа да добие и што поорганизиран облик, да порационално и подобро се подготвува. Тука не треба да се испушти уште едно сознание битно за сегашнава јавна дискусија. Се работи за надминување на сваќањата кои што значат дека, кои што се изразуваат во тоа дека е потребен еден определен обем на предзнаење, ја би рекол дури и на одреден степен на образование за да се учествува во јавна дебата по многу значени прашања кои што вообичаено се регулираат со уставната материја. Обидот е да се, што е можно по-блиску, по-пластично, по-непосредно, приближат сите прашања до сите учесници во јавната дискусија и мислам посебно до младите луѓе за да можат тие активно да учествуваат, поваѓајќи на непосредно на оние прашања кои што можат од секојдневната практика да ги согледаат. На тој начин тие може да дадат и многу по-голем значај и да бидат позначајни учесници во целата јавна дебата. Ние оценивме дека е ова посебно важно за младата генерација, зашто може да се одрази на масовното учество во јавната дискусија, која може и треба да се свати, барем во Сојузот на младината, како воредно погоден облик на идејно-политичко способување на младите и нивна подготовка за борба за натамошниот развиток на самоуправното социјалистичко општество. Тоа секако ќе се оствари по целосно колку младите повеќе се запознаат со основната суштина и насоките на идејниот развиток кои се утврдуваат со уставната реформа како резултат на идејната платформа и акцијата што е покрена и води Сојузот на комунистите. На неодамнешната програмска конференција на Сојузот на младината на Југославија се поставија две основни задачи за наредниот период. Првата се однесува на потребата Сојузот на младината да биде активен чинител во организирањето и оспособувањето на членството, да се вклучи во решавањето на актуелните општествени проблеми,
а втората на нужноста од трансформирање на Сојузот во организација што ќе одговара на сегашната етапа на нашата социјалистичка револуција и на потребите и интересите на најшироките слоеви на младите. Кажете ни нешто по-конкретно за овие задачи. Уште пред одржувањето на третата конференција на Сојузот на комунистите на Југославија, присатни беа напори да се надминат почувствуваните проблеми и слабости во делувањето на Сојузот на младината. Меѓутоа, оценките утврдени во подготовката и на самата трета конференција на Сојузот на комунистите на Југославија недвосмислено покажаа дека целта не може да се оствари само со парцијални, одделни промени, туку дека е потребен целосен, може да се каже, и радикален зафат. То се изрази во ставот изнесен во резолуцијата дека е потребно да се пристапи кон темелно реформирање на младинските политички и другите обштествени организации што опфаќаат млади. Во таа смисла насоките утврдени во резолуцијата со основните ставови кои што таму беа прихватени, упатуваат на една темелна, една широка подготовка и расправа која натаму треба да се води меѓу младите и во Сојузот на младината. Последната конференција на Сојузот на младината на Југославија покажа дека во изминатиот период веќе се остварени значајни промени, но дека се уште се присатни одредени слабости, што предпоставува позначајно ангажирање во наредниот период на тој план. Тоа е констатација и од нашата проширена седница на председателството на Републичката конференција, одржана непосредно пред конференцијата на Сојузот на младината на Југославија на иста тема. Ние на овие две седници практично расправавме за досегашната активност на Сојузот на младината, меѓутоа основна нота, основна карактеристика на таа расправа е критичкото преиспитување на собствените слабости и проблеми кои што се јавуваат во делувањето. Тоа е воедно и првата фаза, да речам, од сложената работа на планот на темелното реформирање. Натамошната работа се состои во согледување на елементите на промените и во рамките на подготовките на Конгресот, подготвувањето на документите во кои ќе се вградат новите квалитети во младинското организирање. Низ широка јавна расправа која предстои во текот на целиот период на подготовки на Конгресот, младите ќе ги изнесат своите определби, поаѓајќи од промените во обштествено-политичкиот систем, од собствените потреби и интереси за делување во современи услови. За комплексот на оваа област ние поцелосно ќе расправаме и на предстојниот семинар, кој што ќе го држиме во текот на овој месец заедно со председателството на Сојузот на студентите на Македонија. Инаку, условот за отварање на широка јавна дебата за овој проблем, кој што ниту е најбитен, ниту предоминантен, меѓутоа сепак е многу значаен, ќе започне и со донесувањето на разработените ставови од страна на председателството на Сојузот на комунистите на Југославија, која ќе се одржи во текот на најверојатно на овој месец. Многупати е констатирано дека марксистичкото образование и воспитување, особено во училиштата и на универзитетот, заостанува зад потребите на нашиот развој. Свој дел од одговорноста за ваквата положба, без друго, има и Сојузот на младината. Како може младинската организација да придонесе да се надмине сегашната состојба? Што се однесува до констатацијата, мислам дека таа сосема точна. Меѓутоа, во последно време, состојбата е значително променета. Во изминатиот период од година дена, марксистичното образование и оспособување на младата генерација имаше доминантно место. Самиот период кој се изразуваше не во потребата да се расправа за оправданоста на и присутноста на марксистичното образование, туку во согледување и договарање за реализација на основните залагања на овој план, веќе овозможија да се постигнат значајни резултати. Ние на оваа тема посветивме една тематска конференција во текот на март месец оваа година. Тогаш беше истакнато дека самиот живот и практика денес покажа дека и оние форми на марксистичко образование во Сојузот на младината, кои што беа прогласени за неадекватни и надживани, се уште можат да се користат. Порано, наместо акција и конкретно ангажирање на тој план, ние расправавме за адекватноста на младинските форми, без изнаоѓање на нови, посодржајни и посовремени. Денес најчесто заправо и се сретнуваат токму тие форми. Дебатни клубови, кружоци, отворени трибини, семинари, предавања и слично. Меѓутоа, најзначајни и многу потрајни резултати се остваруваат преку младинските политички школи и школите на самоуправувачи во дејноста на работничките универзитети. При тоа се гледа и проблемот на неадекватноста
на порано доминантните, пократкотрајни форми на марксистичко образование, кои што денес исто така мора и треба да се применуваат пред се за да се постигне масовноста и на таа основа да се зголемат и вкупните резултати на, во областа на марксистичкото образование и оспособување на младата генерација. Како резултат на делувањето на Сојузот на комунистите и другите обштествено-политички организации и конкретното ангажирање во голем број на средини, со постигнатото во основа можеме да бидеме задоволни. Но во исто време, натамошното ангажирање предпоставува и согледување и ангажирање за разрешување на сите отворени прашања кои што се уште се присутни во оваа област, за да токму неангажирањето на тој план не доведе до едно забавување и стеснување на резултатите кои што веќе се постигнуваат. Во оваа прилика, како секогаш мора да се истакне дека во основа младата генерација треба да се образува и оспособува марксистички во училиштата во редовниот процес на воспитување и образование. Меѓутоа, остварените промени до сега и напорите на тој план во менувањето на програмите, поготово во средните училишта, мислам дека не се адекватни на залагањата да токму таму се направи најсериозниот продор. Сигурно дека преку ноќ неќе може да се остварат целосните настојувања. Веројатно дека е тоа врзано и за менувањето на планот и програмата за работа на средните училишта во целина. Меѓутоа, мислам дека мораме да појдеме од потребата да и со одделни промени во овој период на време, што е можно поскоро, се обезбеди да и во наредната учебна година веќе се обезбеди таков обем на марксистичко образование и застапеност во средните училишта кои што значително ќе го зголемат оспособувањето на младата генерација. Тоа поготово може да се однесува на одделни видови на училишта како што се училиштата за квалификовани работници, кои што веднаш после завршувањето се вклучуваат во процесот на работа. Во повеќе партиски документи е запишано дека Сојузот на комунистите треба да е подобри социјалната структура на своето членство пред се со работници и млади луѓе. При тоа постојано се нагласува потребата организациите на Сојузот на младината повеќе да посветат внимание на предлагањето млади во Сојузот на комунистите, особено во организациите на Сдруженијот труд и насел. Преземени ли се некои акции на овој план и дали веќе има некои резултати? Непосредно можам да кажам дека ова е една од битните задачи кои што ние ги утврдивме после третата конференција на Сојузот на комунистите и која задача треба да ја реализираат сите организации на Сојузот на младината. Веќе денес се покажа дека после писмото на другарот Тито и извршното биро порасна интересот на младите за прием во Сојузот на комунистите како резултат на акцијата на Сојузот на комунистите и на поорганизираниот приод на организациите на Сојузот на комунистите. Во предлагањето за прием се повеќе се добива место и ангажирањето на организациите на Сојузот на младината и иницијативите кои што се присатни меѓу младите. Податоците за веќе остварените резултати говорат за една многу позитивна тенденција. Бројот на младите примени во Сојузот на комунистите е значително зголемен и тој од ден на ден се повеќе расте. Меѓутоа, тука посебно се поставува прашањето на нивното ангажирање во Сојузот на младината. Прифаќајќи го становиштето дека е тоа битна задача на секој млад член на Сојузот на комунистите, тие во многу средини го засилуваат своето влијание и одговорност и го определуваат токот и насоките на активностите на организациите на Сојузот на младината. Посебно, бројот на младите членови на Сојузот на комунистите и младите вклучени и ангажирани во другите општествено-политички организации и самоуправни органи стануваат значаен услов на вкупното општествено-политичко ангажирање на младата генерација денес и влијание во разрешувањето на општествените прашања.